Боречката федерација на Република Македонија ги започна припремите за најмладите репрезентативци, односно за репрезентативците до 15 и до 17 години. Тие се припремаат за претстојните меѓународни турнири, односно за последната селекција пред европските првенства кои следат во Бугарија. Овој пат е различно, бидејќи за прво место на Европското првенство спортистите ќе добијат 5000 евра, за второ место 3000 евра и за трето место 2000 евра парична награда. Денеска сме во Радовиш со тимот на Боречка федерација, кој дојдовме да ги посетиме спортистите кои се подготвуваат за Европското првенство за У15 и У17. Веќе подготовките се тука преку 10 дена. Не следуваат напорни турнири кои ќе учествуваме во Лариса, Грција, до 15 години и во Романија до 17 години. Ќе има парична награда за прв пат во историјата за пионери и кадети. Тоа е една голема мотивација за пионерите и за кадетите, кој парична награда ќе изнесува за трето место 2000 евра, за второ место три и за прво место 5000 евра, која ќе биде собрана од донација од спонзори кои се љубители на борењето.